Сузана е позната на штипскиот пазар, бидејќи произведува оригинален вкус и мирис, во зачинот на кој никој не може да одолее. Има своја магија која секој пазарен ден ја нуди како раритетен производ и неодоллив зачин и додаток на нашата традиционална кујна. Станува збор за неверојатно популарниот буковец, кој во некој случаи на трапезата прави чуда. Која е тајната да се направи овој зачин? Постапката на производство на буковец е малку посложен и треба многу време. Прво се суше буковецо, па после суше се меле и тоа е процесот на производство на буковец. Може да се ставе чубрика после, нанеме родија да биде зачинет или не зачинет. Какви пиперки се потребни за да се подготви буковецот? За буковец треба по, не меснати тие што се ајварските, туку тие се посебни за буковец, потенки, за побрзо да се сушат. Дали е исплатливо да се произведува овој зачин? Па сега зависи како, ако се многу работи, ако има многу производство, исплатливо, а со мало производство нема исплатливост. Каков сѐ буковец може да се најде на тезгата на Сузана, која во оваа прилика ја нагласува и Па има лут буковец, има благ буковец, од благи пиперки, зачинет, незачинет буковец. Има исто сол произведуваме, триена од мумуруска, таа е по стар систем. Со пече се мумуруската, после се меле, се просејува, се става чубрика, нанеме родија, сол и е многу вкусна. Која е цената? Буковец од 300 денара килото и на чашка ја даваме 15 денара. Каква е побарувачката? Па да, сега има малку повеќе странци, они нема таму, мислам, у странство нема е тај квалитет на буковец. И така да си носат многу. Вај период е, одат си сите. Буковецот на Сузана е уникатен, со голема репутација, па затоа и го купуваат од сите страни. Англија, Германија, Италија има многу. Зимат и пипери, буковец, тамо го нема тоа. И има, ама турски неквалитетен, не е тај квалитетен како нашиот.